Позади скромноста се крие надмоќта и возвишеноста на духот на македонскиот гений. Во сонцето ја открива силата на животот и уметноста, природата и човекот. Ја открива смислата на постоењето, чистината на љубовта, бесконечноста и неисцрпноста на уметноста, а особено на онаа народната, која иако наједноставна, недлабоко ја разговорува човековата душа и не подсетува на нашето постоење. Треба да сватиме дека светот може да не препознае единствено ако се движиме по илјадници години старите обраснати, но се уште проодни патишта, трасирани и газени од нашите предци, оставајќи вечни траги, водени од се и над се од сонцето.